Десетина дена граничниот преминев зони Богородица е блокиран поради штрајкот на тамошните земјоделци кои се незадоволни од најавените даночни и пензиски реформи. Македонските компании книжат големи штети. Од Асоциацијата на превозници Макам Транс бараат увозниците да одобрат повисоки цени за превозот, како би можеле да се користат и алтернативните патишта за дотур на стоката, неопходна за функционирање на македонското стопанство. Оттаму ги повикаа своите членки да бараат алтернативни патишта и да ги користат граничните премини Меджитлија, Новосело и Дојран, но треба да се има предвид дека грчките земјоделци се заканиле дека ќе ги блокираат и овие патишта, вели генералниот секретар на Макам Транс Билјана Муратовска. Моментално во Солунското пристаниште се заглавени околу 120.000 тони стока за Македонија, која не може да биде испорачана до крајната дестинација поради протестите на грчките земјоделци. Станува збор за никел, јаглен, челик, сол и други суровини наменити за македонската индустрија. На оваа состојба реагира и Стопанската комора на Македонија. Председателот Бранко Азески упати ургентни дописи до председателот на Унијата на грчките трговско-индустријски комори и до грчкиот амбасадор во Македонија и побара веднаш да се вклучат во решавање на проблемот со цел нормализација на сообраќајните врски. Но најавата за дополнително радикализирање на штрајкот на грчките земјоделци со блокади и на другите гранични премини комплетно ќе ја парализира размената меѓу двете земји и ќе не отсече од грчкото пристаниште, што значи дека домашните компании ќе мора да се преориентираат кон алтернативните пристаништа, што би значило и дополнителни трошоци, сметаат од Стопанската комора на Македонија. Македонските власти ги интензивираат состаноците со грците за да се најде решение на проблемот, но и да се спречи евентуална нафтена криза во земјава, на што предупредува ОКТА, иако засега не е голема веројатноста од нафтена криза во Македонија. ОКТА е главниот увозник на горива, но овде е и Лукойл, а руската компанија ја увезува нафтата преку Бугарија. Пратките со нафтени деривати може да се внесуваат преку премините Делчево и Новосело.